корисниците на право на пензија, од нивната пензија, нели, со нивно барање, им се задржува некој дел од пензијата, процент за, за солидарен фонд, ние во фондот така го викаме тоа. И на кога при смрт на корисникот на пензијата, семејството на корисникот има право на тој надоместок за погребални трошкови. Износот на тој надоместок за погребални трошкови фондот го исплаќа од месец, највише два месеци од денот на поднесување на барањето од страната на семејството на корисникот, починат корисникот.